Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски во саботата беше во работна посета на Кочани, каде направи увид на градежните активности на социјалната стамбена зграда во населбата Драчевик. Тој најави дека до крајот на оваа година целосно ќе биде докомплетирана новата зграда, а на почетокот на наредната 2023 година ќе бидат вселени и првите станари. Драго ми е што при последниот увид овде беше реализација на темелната плоча и неколку столбови на подрумите. Денеска гледаме дека зградата е во сосема напредната фаза, каде што конструкцијата е при самиот крај и очекуваме дека до крајот на оваа година ќе биде комплетно завршена и почеток на 23-та година ќе влеземе во постапка за распределба на овие 34 социјални станови за наши граѓани од Кочани кои што ќе имаат потреба од ваква стамбена единица и обезбедување на пристојни услови за живеење. Инвестицијата е некаде околу 1 милион евра и драго ми е што се одвива со добра динамика и ги запазува роковите кои што се зададени од страна на изведувачите и државата. Ламелата 3 од комплексот стамбени згради во Драчевик ќе има 34 станови за домување, додека вкупно со претходно изградените две ламели комплексот социјални згради располага со 92 станови. Вредноста на инвестицијата за изградба на новата социјална зграда е околу 1 милион евра.